Здрава на сите, особено на бремените жени и на мајките на мали дечиња кои што го гледаат ова видео. Ова видео е токму за вас. Денеска ќе разговараме со нутриционист Маја Велковска, на чиј што курс се запишав, сега ќе ви објаснам зошто. И во последно време, последниве неколку недели, интензивно работам на план за оброци за целото семејство. Причина за ова е зголеменото ниво на шеќер кај мене во осмиот месец од бременоста. Промените во исхраната не се однесуваат само на мене, туку паралелно со ова и на ќерка ми Зара. Но неколку месеци откако тргна во градинка и откако почна да јаде сѐ што готват во градинка. Со прекинот на одењето во градинка, практично и се смени вкусот за многу од јадењата кои што ги имавме воведено изминатата година, односно, нели, почна да станува она што се нарекува пребирлив јадач и не сум сигурна кога и да сготвам нешто, дали нештото ќе биде прифатено од нејзина страна, како што беше случајот порано и особено како што беше случајот во градинка, или пак ќе мора да се навратиме на една од основните опции што никогаш не ги одбива, што во принцип не се нездрави, меѓутоа не може да се јаде, нели, истата храна секој ден кога станува збор за двегодишно дете, особено не е здраво. Тато скоро и да нема проблеми со исхраната, меѓутоа, бидејќи сите ние другиве сме под режим, ќе го подбереме и него малце и ќе го спастриме и него во покорисен режим од тој што го има до сега. Значи, ова се главните причини зошто се запишав на курсот на Маја. Курсот всушност е најдобро да се земе доколку имате дете кое што само што треба да започне со дохрана, односно дете на околу 6-месечна возраст. Знам дека нас ни е рано, дека детево уште не е родено, меѓутоа тој пат со првото дете го одев сама и мислам дека делумно влијае и позитивно и негативно. Овие увиди ме мотивираат да се интересирам повеќе за исхраната кај малите деца и токму затоа сакам да научам сѐ што можам да научам. Да не должам многу. Здраво, Маја. Кажи ни што сѐ содржи овој курс? Здраво. Курсот содржи скоро сѐ што би можело да ве интересира во поглед на исхраната на мали бебиња и дечиња до 3-годишна возраст. Секако, нели, овој курс и овој прирачник првенствено се наменети за родителите, но исто така може да им користат и на сите оние кои што на некој начин се засегнати со оваа тема. Значи, сите кои што се во допир со оваа работа, односно со исхрана на доенчиња и мали дечиња до 3-годишна возраст, секако дека ќе имаат корист од сите информации кои што се дадени во овој прирачник и во курсот. По пријавувањето ми испрати на мејл детален план за учење, организиран во седум поглавја, со многу повеќе теми од што искрено очекував, вклучително и исхрана за бремени, за доилки, постпартум исхрана, за слабеење. И најголем дел од фокусот е, нели, на намирниците што им се потребни на дечињата кога првпат пробуваат храна и понатаму до 3-годишна возраст. Вака организираниот материјал е поткрепен и со прирачник од 80-тина страни, кои што ќе го добијат курсистите како мене, но и со уште неколку други работи. Кажи ми, те молам, како ќе се одвива ова учење? Што треба да знам, колку време треба да одвојам, ќе има ли испрашување? Моментално курсот се одвива вака, значи, прирачникот ни е поставен онлајн и сите имате пристап до него, можете да го користите сѐ додека трае курсот, но и по завршувањето на курсот. Во поглед на тоа колку време трае курсот, тој трае еден месец, односно 4 недели. И во тие 4 недели, секоја недела на затворен Инстаграм профил објавувам по две поглавја во форма на видео материјали. Нема задолжителни термини во кои што мора да ги следите тие видео материјали, значи можете да си ги погледнете кога сакате. Класични тестови нема, но има некои прашања од тековниот материјал кој што го обработуваме на стори и, нели, кој сака може да си одговори, кој сака не. но добро е да се одговараат прашањата, за да знам дали некој има проблем со тоа да разбере нешто, па да го дообјасниме ако има потреба. Значи, нема потреба од никакви инсталирања на апликации, никакви аларми за термините. Практично сите видеоматеријали ни се достапни кога ќе ни заспијат децата или кога ќе имаме слободен момент за нас и за учење и надградба. Многу ми се допаѓа оваквиот план. Задолжително е, претпоставувам, само да имаме Инстаграм профил, односно да отвориме еден во случај ако не користиме Инстаграм до сега, за да можеме да учествуваме на курсот. Која е редовната цена на овој двомесечен курс и кое е изненадувањето што го подготвуваш за нашите гледачи? Редовната цена на курсот е 1000 денари, а повеќе околу тоа како да го искористите 10-процентниот попуст кој што го нудиме, ќе ви каже Леа. Курсот започнува во недела на 24 мај, трае 4 недели. Покрај редовната цена, сите кои што го гледаат ова видео ќе можат да го искористат кодот Дома со Леа 10, за да добијат 10% попуст доколку се запишат на овој курс. Пријавувањето и другите детали за запишувањето можете да ги добиете директно од Маја Вилковска на нејзините контакти, кои што ги објавувам на екранот, но и во описот на ова видео, заедно со неколку биографски написи за досегашната работа на нашата наставничка Маја Вилковска. Ви благодарам многу за вниманието, благодарам и тебе, Маја. Се гледаме во недела.